денешната одржана служба, како и секоја година, нели, овдека, ова прво место, во Сопот, каде што, ете со овој празник, нели, се собираме, секогаш, некој пат, човек ќе се запраша, толку е близко до градот, а толку малку народ. Некој ќе рече, кај градот нема толку многу луѓе, а тоа не е точно. Сите не мрзи, сите коли имаме горе-долу. Да запалиме колоти, да дојдеме на воздух. Ама сите сме некако домашари така. Од дома да седиме, да не го нели као губиме времето надвор од дома. Но тоа е погрешно. Јас за време на моето школување во Македонската православна богословија, во Драчево, во Скопје, секогаш нашите учители, нашите професори не учеа да бидеме во постојана комуникација со народ. Значи како свештеници, ние сме алката меѓу Бога и народот. Ако таа алка се прекине, тогаш ништо повеќе од тоа нема нели да постои како завиднина. Благодарност до домаќинот на местото, благодарност до сите вас, фала ви на поканата. Јас се надам дека до година, која по Божја милост, љубов и волја, од Господ напред како велиме, народски кажано, дека и повторно ќе се видиме ето на овој исти празник. Светиот великомаченик, предомаченик Трифун, е еден од големите светила на црквата, на православието. Знаеме кој бил од прилика, нели секој сме прочитале за него. Тој живеел на земјава, да, ама живеел како ангел. Значи таков живот живеел, ангелски живот. И цел живот го поминал во помош, во помагање. Значи, токму според заповедта на Христа, да не ви заспие срцето и душата ваша од молитва. Значи тој кога помагаше и на луѓето, и па и на животните, тој секој пат беше со молитва во устата, во умот и на дело, како да ние. И во мислите, и со устата, ама и на дело. Значи постојано да се молиме на Христа Господа. Оти се што имаме е благодарение на него. Првото нешто и основно што го имаме, што Господ ни го дал, е животот што го живееме. Затоа да му благодариме на Бога што секој утро не разбудува во животот, значи секој ден ни дава по еден ден плюс во животот наш. Да му благодариме, да го славиме, да му се молиме, постојано сега и секогаш и во вечни векови. Амин. Сега како е процедурата?